Намирници за природна боја на велигденските јајца. Модерните домаќинки сѐ повеќе се одлучуваат за традиционалниот начин за бојадисување на јајцата со природни бои. Многу намирници, како овошјето, зеленчукот или зачините при готвење, пуштаат боја, а доколку на таа боја се додаде оцет, ќе добиете вистинска фарба за јајца. Покрај со традиционалната црвена боја, на овој начин можете да ги бојадисате јајцата и во други бои. Ви откриваме како да направите природно зелена, сина и виолетова боја. Сината боја се добива од боровинка или сок од боровинки, од лист црвена зелка и цвет црн слез. Виолетовата боја се добива од грозје, додека зелената се прави од спанаќ. Јајцата се фарбаат на природен начин така што шолја исечкан зеленчук ќе сипете во шолја со вода. Оваа смеса гответе ја на лесен огин. Оставете да зовре, па симнете по половина час. Бојата треба да биде потемна за неколку нијанси од бојата во која сакате да ги бојадисате јајцата. Ако сте задоволни со бојата, оставете да се смлачи на собна температура, а потоа во бојата додадете и една лажица оцет. Јајцата ставете ги во шерпа или тегла, потопете ги во боја. Држете ги јајцата во боја во фрижидер, сѐ додека не се бојадисаат, потоа исушете ги, премачкајте со масло и украсете со цвеќе или листови.